Општина Струмица ги дефинира стратешките цели за локален економски развој за периодот од 2022 до 2026 година. Во предлог стратегијата, меѓу другото, предвидено е и поттикнување на економијата, намалување на невработеноста, поттикнување на женското претприемништво, помош и поддршка и развој на земјоделството, развој на туризмот, унапредување на инфраструктурата. Градоначалникот Костадин Костадинов вели дека тоа е одличен документ кој гарантира напредок по мерка на сите оние кои се дел од заедницата. Ако ги имаме само јасно дефинирано целите, а при тоа немаме стратегија, навистина го имаме изгубено практично начинот како да ги реализираме истите. Тоа всушност означува и стратегијата за локален економски развој, своевидна сеопфатна анализа на состојбите во општина Струмица и патоказ и начин како да реализираме се што ние имаме утврдено како јасна цел заедно со граѓаните. Очекувам дека консултацијата, навистина, оваа јавна консултација за локалната стратегија за економски развој ќе биде во најдемократска атмосфера. Очекувам сите да си го кажат своето мислење и навистина да одлучиме да ја донесеме стратегијата така како што и приличи на општина Струмица и јасно дефинирани цели по кои што ќе работиме јас како градоначалник, советот и секако целата општинска администрација во име и за граѓаните. Раководителот на Одделението за локален економски развој Тони Милушев вели дека овој документ, поткрепен со акциските планови, дава одлична основа за реализација и постигнување на целите. Особено важен што овој стратешки документ е со важност во новиот мандат на актуелниот градоначалник, инкорпорирани сите визии и политики, претходно направени анализи, утврдени фактички состојби, утврдени приоритети и потреби нови, се со една единствена цел да ја забрзаме локалната економија, односно развојот и унапредувањето на локалната економија, во тој контекст да влијаеме и на националната економија, се со една единствена цел да го унапредиме, односно да го олесниме животот на граѓаните во локалната заедница. Овој многу важен стратешки документ ја содржи визијата, мисијата на општина Струмица, односно патоказот по кој ќе се движиме во наредните 5 години. Во истиот е содржан акциски план, како и на кој начин со акција ќе делуваме конкретно за реализација на сите поставени цели. На презентацијата присуствуваа советници, претставници на невладиниот сектор, општинската организација, организации, кои во наредниот период ќе може да дадат свои предлози и идеи, кои би можеле да бидат имплементирани во конечната верзија на стратегијата за локален економски развој.